Во дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Низ свечености со кои се одбележува 11 октомври, денот на народното востание. Честитки по повод 11 октомври од државниот врв, но и од градоначалникот Никола Бакрачевски. Се намалува бројот на невработени лица во Струга. Развојот на рударството е во подем. Председателот на управниот одбор на фестивалот Охридско лето Зоран Велјановски Летра учествува на 18-тиот меѓународен фестивал, форум и саем на изведувачки уметности што се одржува во кинескиот град Шангај. Во селото Мешејшта синоќа за прв пат се одржа манифестацијата Ноќ на виното. Димо Терзиев и Јана Ангелковска најдобри на младинскиот меѓународен шаховски турнир Ласкер 2016. Во дневников избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележуваат денешниот ден. Македонија празнува. Денес се навршуваат 75 години од народното востание. Председателот на управниот одбор на фестивалот Охридско лето на меѓународниот фестивал, форум и саем на изведувачки уметности во Шангај. Турција и Русија потпишаа договор за изградба на гасоводот Турски поток. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија УДВА започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Република Македонија денеска одбележува 75 години од почетокот на антифашистичкото востание и народно-ослободителната војна. 11 октомври е продолжување на слободарските традиции на македонскиот слободолюбив народ, проникнати во Карпошовото, Разловечкото, во Кресненското и во Илинденското востание, но и во напорите за социјално и национално ослободување, вложени во Балканските војни и во Првата светска војна. Македонија го празнува денот на антифашистичкото востание. Организираното востание почна во 1941 година, кога првиот прилепски партизански одред го нападна бугарскиот полициски участок и телефонско-телеграфската мрежа во Прилеп, а следниот ден на 12 октомври се огласија и партизаните од Комановскиот одред. Македонскиот народ самостојно се избори за својата слобода. Од првите партизански одреди која почнаа борбата, Народно-ослободителната војска на Македонија, на крајот од 4-годишната војна прерасна во добро организирана 110.000 армија со воени формации од највисок ранг како корпуси и дивизии. За време на окупацијата од Македонија беа интернирани 58.000 лица, а покрај злосторствата што окупаторите ги вршеа врз недолжното цивилно население, земјата претрпе и огромни економски штети. Круна на борбата се одлуките на првото заседание на АСНОМ во 1944 година, со кои се оживотворени повеќе вековните идеали за основање македонска држава. Минувајќи го патот на својот повеќе деценијски развој и растеж како дел од СФРЈ, а потоа и како самостојна држава, пребродувајќи го конфликтот во 2001 година, Македонија денес е полноправна членка на Обединетите нации и е на патот на евроатлантските интеграции кои засега се блокирани од Грција. 75-та годишнина од македонското народно востание вчера беше одбележена и со свечена академија во собранието на Република Македонија, на која се обрати председателот на собранието Трајко Велјановски. Охрид и Македонија одбележуваат 75 години од народното востание. Свеченостите започнаа вчера и продолжија денеска на самиот празник. Општина Охрид и Организацијата на Сојузот на борци од Охрид и Дебрца и нивните следбеници по повод денешниот празник 11 октомври, денот на народното востание, положија цвеќе на спомен обележјето во градскиот парк во Охрид и им дадоа почит на борците што ги загубија животите за слободата. Денес на овој свечен миг сме овде собрани да им дадеме почит достојна
на великаните на македонската историја и револуција. Позади нас бистите представуваат еден историски континуитет на илинденци, шпански граѓански борци и борци од Народно-освободителната војна и антифашистичката револуција. Денес сме овде да им дадеме должна почит, да се поклониме пред ними и да им ветиме дека нивните вековни стремежи и идеали ќе ги исполниме. Да ни е честит 11. октомври, да живе Република Македонија. Машановик, кој воедно е историчар, повика младите генерации да не ги занемаруваат историските факти и да не забораваат на борците кои ги исполниле вековните стремежи и идеали на македонците. Моја перцепција, мислам дека помладеве генерации некако ги занемаруваат овие историски факти, некако самото ново време го чини своето, затоа ние сме должни овдека и ветуваме дека ќе ги воспитаме во тој дух, чии благодети ги уживаат сите тие денес. Одбележувањето на празникот 11. октомври, денот на Народното востание, започна вчера со свечена седница во Обштинската зграда, а продолжи синоќа со концерт на ансамблот на староградска музика Билјана. Председателот на Република Македонија, доктор Ѓорѓе Иванов, по повод 11. октомври, денот на Народното востание, упати честитка до граѓаните на Република Македонија. Во неа се вели: Постои една идеја што како светилник не водила ни изборите на историјата, тоа е идејата за слобода на Македонија. Благодарение на таа идеја, ние сме наоѓале сила да се помириме и да ги надминеме поделбите. Минаа 75 години од 11. октомври 1941-та, од денот кога македонскиот народ се дигна на востание за ослободување на Македонија од нацистичкиот и фашистичкиот окупатор. Следуваа најтешките години, исполнети со многу борби, жртви и искушенија. Иако соочени со многупати посилен и подобар вооружен непријател, борците во народно-ослободителната борба не подклекнаа и заедно со слободолюбивиот народ на Македонија храбро маршираа кон слободата. На 2 август 1944-та, на нашиот втори Илинден, тие се изборија за државност Асном. Нивното дело го продолжија основоположниците на Независна Република Македонија. На 8 септември 1991-та, пред 25 години, го остваривме нашиот трет победоносен Илинден. 11. октомври беше возможен поради свежите сеќавања на илинденската епопеја. Но без 11. октомври 1941-та, ние ќе немавме ниту вториот, ниту третиот Илинден. Благодарение на 11. октомври се изборивме и за слобода, и за државност, и за независност. Како што се изборивме за слободата, државноста и независноста, така денеска треба да се бориме за чување на придобивките и градење на просперитетна иднина за нашите потомци. Треба да им бидеме благодарни на сите кои што учествуваа во остварувањето на стремежот за слобода, државност и независност. Нам ни останува да го чуваме сето тоа што го имаме. Нека ни е за многу години 11. октомври, денот на Народното востание. Да живее Република Македонија, се вели во честитката од председателот Ѓорѓе Иванов. По повод одбележувањето на 75 годишнината од 11. октомври, денот на Народното востание, градоначалникот Никола Бакрачевски до граѓаните на Општина Охрид упати празнична честитка. Во неа се вели: Кај ни е честит 11. октомври, денот на Народното востание, символот на непокорот и слободарскиот дух на македонскиот народ. Благодарение на пожртвованоста на храбрите борци во народно-ослободителната антифашистичка борба, на темелите на историските традиции на македонскиот народ низ вековите, на илинденците и јасномците, ние ја живееме слободата. Живееме во слободна и независна Република Македонија, сон на многу генерации слободолюбци кои што оставиле аманет да ја чуваме со крв спечалената слобода на татковината. За македонскиот народ, антифашистичката војна беше и борба за национално ослободување. На 11. октомври 1941 година застанавме на страната на антифашистичката коалиција со што нашиот народ го докажа својот државотворен капацитет и право на изградба на самостојна, суверена и слободна држава. Македонските граѓани знаеја да го изберат доброто наспроти злото, правдата наспроти неправдата и да застанат против фашизмот како едно од најголемите зла во човечката историја.
на одбележувањето на 75 годишнината од 11 октомври, денот на народното востание. Уште еднаш изразуваме почит кон сите што се бореа и ги дадоа животите за слободна и независна Република Македонија. Нека ни е честит и вековет овој велик ден. Нека ни биде патокас и нам и на генерациите по нас, да ја чуваме слободата, сувереноста и независноста на нашата татковина, Република Македонија. Се вели во честитката на градоначалникот Никола Бакрачевски. Се намалува бројот на невработени лица во Струга. Во евиденцијата која во моментов покажува дека има 6116 невработени, се водат и лицата кои не се активни баратели на работа, но се пријавуваат редовно заради здравственото осигурување. Струга важи за печалбарски град, па така дел од жителите заработуваат во странство и редовно им испраќаат пари за живот на своите најблиски. Како што информира директорот на Центарот за вработување во Струга Џавид Зиба, до 31 август 2006 година во евиденцијата на Центарот имало регистрирани 9337 невработени лица, а нивниот број според последните податоци е намален на 6116 баратели на работа. Во овој момент имаме како вкупна бројка, ако се земе, имаме 6116, од кои 2911 се активни баратели на работа и 3205 се она категорија што ви реков друго лице кое бара работа, односно пасивни баратели на работа. Овие бројки се динамични, се менуваат може би дневно, оти секое лице има право во секое време статусот ваков да го замени со другиот, да го смени, значи тој статус, ако цени дека може да се уклучи во некоја наша активна мерка која му одговара, нема никаква пречка, значи да го промени овој статус и да аплицира за било што, за било која наша активна мерка. Помеѓу пасивните баратели на работа се вбројуваат и жителите на општина Струга, чии семејства се наоѓаат на печалба во странство и им испраќаат редовно пари за живот. Сега не можам со некоја точност да давам некој да речам бројки или проценти или не знам што, меѓутоа со оглед дека тука живиме нормално, дека знаеме дека еден дел, значи, од фамилиите живеат од парите кои доаѓаат од иностранство, значи од пешалбарите. Индустријата во Струга замре со затворањето на големите фабрики кои го вработуваа најголемиот дел од жителите на Струга и околината. Со трансформацијата на обштествениот капитал, работниците останаа без работа. Да почнам, значи, со Стружанка, која во одреден период од мои сеќавања, значи не можам ништо ова да тврдам нешто, имаше во одредени периоди, значи и околу 2000 вработени. Во моментот кога дојде времето за трансформација на обштествениот капитал, значи кога се донесе тој првиот закон за приватизација, Стружанка, значи се трансформираше, го трансформираше фактички тој капитал со 1100 вработени. Другиот капацитет кој беше еден од поголемите беше фабриката за емајлирани производи Борис Кидрич, која со оглед дека, ево морам да кажам, морам тоа да го истакнам како податок, дека лично работев таму околу 22 години, така да, значи, практично скоро од самиот почеток бев тамо, имаше најголем број на вработени во одредени периоди до 1000 вработени. Новата германска инвестиција Костел, што вчера и официјално ја започна својата работа во погоните на ЕМО, дополнително ќе ја намали невработеноста во Охридско-Струшкиот регион. Развојот на рударството е во подем. Со оглед на тоа дека се издадени над 300 концесиски права за истражување на метали и неметали, на минерални води и истражување на енергетски суровини, се наговестува одлична иднина за оваа гранка во Република Македонија.
Земјава има потенцијал за развој на оваа гранка, поради тоа што има голем број на огјалишта кои чекаат за експлоатација. Рударството во Македонија пополека, но сигурно оди во нагорна линија. Истражувањата кои неодамна се направени на територијата на Република Македонија покажуваат дека ова поднебие изобилува со голем број на рудни наоѓалишта, а нивното постоење од огромна важност како за економијата на една земја, така и за целокупниот народ, неговото образование и обучување. Во последните години во Република Македонија се истражија голем број на вакви наоѓалишта и се отворија многу рудници за неметали, како и рудници за металични суровини. Би ги стакнала неодамна отворениот Казандол, истрагите завршија во Кадијица, тоа е во близина на Пехчево, како и во Иловица, тоа е во делот на Струмица, Новосело и Босилово, така да до крајот на годината се очекува да се добие концесијата и за тој рудник, кој што представува најголема инвестиција во оваа област во Република Македонија. Во Македонија се издадени преку 300 концесиски права за истражување на метали и неметали, минерални води, истражување на енергетски суровини, што представува солидна бројка, вели професор доктор Блажо Боев од Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Според него ваквото темпо дава слика дека рударството како гранка е во подем. Мислам дека во иднината ќе се зголемува бројот на концесиите. Од друга страна, резултатот од тие концесии е евидентен и видлив. Вие самите, како што каже професорот Телепиткова, гледате дека веќе се наповиди кој отварање на огромен број на рудници на просторот на Република Македонија и тоа со значајни капацитети. Ако ја спомените Иловица, да кажеме, како една огромен рудник кој располага со стотици милиони тони на бакроносна руда и злато во неа, мислам дека станува збор за една состојба која го динамизира развојот на оваа наука. Перспективите на рударството во Република Македонија се огромни, со оглед на тоа што земјата изобилува со голем број на рудни наоѓалишта. Рудното богатство покрај што ќе послужи за раст на самата економија, во голема мера може да послужи како пример за образование на идните генерации. Имено сите оние рудници кои веќе не се активни, може да послужат како пример за историја на народот, на младите генерации каде би се образувале за тоа што се работело во нив и какво е нивното значење, како и да послужат како атрактивни туристички локалитети кои може да се искористат во туристичката промоција на Република Македонија. Председателот на Управниот одбор на Фестивалот Охридско лето, Зоран Велјановски Летра, како член на делегацијата на Европската фестивалска асоцијација, учествува на 18-тиот меѓународен фестивал, форум и саем на изведувачки уметности, што се одржува во кинескиот град Шангај. Представник на Охридско лето на Шангајскиот фестивал, фестивалот Охридско лето Охрид и Македонија во Шангај, ги представува председателот на Управниот одбор на фестивалот Охридско лето Зоран Велјановски Летра. Високите представници на Европската асоцијација на фестивали, меѓу кои се и поранешниот председател на Хрватска Иво Јосипович, заедно со Хуго де Греф, генералниот секретар на ЕФА, Ибрахим Спасич од меѓународниот фестивал во Сараево, Карла Хулијано од Шпанската асоцијација на класична музика и други, за на петдневниот престој во Кина, ќе посетат повеќе фестивалски уметнички работилници, а ќе имаат можност да се запознаат и со изведувачките уметности карактеристични за Кина. Охридско лето, како наш најголем и најпрестижен фестивал, мека на уметниците во музиката и во театарот, со богата и трајна традиција, значајна за Охрид и Македонија, ќе биде дел од овој голем светски собир каде присуствува културната елита од Европа и светот. Ова е навистина одлична можност да се презентира Охридско лето како врвен фестивал кој повеќе од половина век ја надградува својата репутација на елитната културна сцена. Со тоа што сме дел од вака значајна делегација, која присуствува на еден голем настан, само потврдува дека Охридско лето ги негова културните високи уметнички дострели според европските и светските стандарди. Велјановски притоа изрази уверување дека Охридско лето како дел од Европската фестивалска асоцијација ќе проложи со успешните приказни за да го задржи епитетот на високо реномиран европски фестивал. Инаку, Чајна Спав 2016-та како меѓународен фестивал, форум и саем на изведувачки уметности во Шангај се одржува од 1999-та година и еден од најпознатите меѓународни фестивали поддржани од Кинеското министерство за култура и градот Шангај. На овој реномиран фестивал се која година учествуваат повеќе од 600 делегати од над 30 држави од светот, вклучувајќи ги и директорите и еминентните представници од над 70 различни меѓународни фестивали од целиот свет.
На спортскиот полигон во село Мешеиште синоќа за прв пат се одржа манифестацијата Ноќ на виното, организирана од страна на Сдруженијето за промоција на вино Редеш Мешеиште. Ноќ на виното за прв пат во Мешеиште. Посетителите имаа можност да вршат дегустација на вина од две познати македонски винари, Винарија Охрид и Винарија Далвина. Покрај нив можеше да се врши дегустација на 22 домашни вина од приватни производители, од кои се изврши избор на три најдобри. Првото место му припадна на Намчевич Ороски, втората награда ја понесе Мирче Карамешиновски, а третото место му припадна на Петар Калески, сите од Мешеиште. За сите нив организаторот им додели благодарници за освоеното место и им обезбеди пристојни награди. Пред присутните се обрати градоначалникот на Општина Дебрца Игор Трајковски, кој упати пофални зборови до организаторот и ги поздрави присутните, а на сите помагатели на манифестацијата им се доделија благодарници во знак на благодарност од организаторот. За добрата забава се погрижија нашите познати естрадни звезди Татијана Стефановска, Елена Велевска и групата Маестрал Бенд. Организаторот упатува голема благодарност до сите помагатели на манифестацијата, без кои оваа манифестација не би постоела, им се заблагодарува на сите посетители, кои со нивното присуство ја збогатија ноќта на виното. Изминативе денови Охрид беше домакин на силниот младински меѓународен шаховски турнир Ласкер 2016. На турнирот учество зедоа 62 надпреварувачи од 5 земји, меѓу кои најдобар беше младиот Димо Терзиев од Бугарија. Додека кај девојчињата се истакна охриѓанката Јана Ангелковска од шаховскиот клуб Алкалоид Скопје. Димо Терзиев од Бугарија е победник на овогодинешното издание на силниот младински шаховски меѓународен турнир Ласкер 2016, кој се одржа во Охрид. Второто место му припадна на неговиот сонародник Виктор Павлов, додека трет заврши Ристе Јовчевски од Македонија. Значи имавме вкупно 62 учесници. Беа во една категорија сите учесници, со тоа што наградите ги делиме по категории во однос на годините. Значи имаме категорија до 8 години, до 10 години, 12, 14 и 18 години. Покрај паричните награди кои што следуваат, кои што беа во расписот, имаме и награди кои што ќе бидат во однос на компјутерска галантерија, потоа книги од издавачка на куќа од Скопје Арсламина и малечки ситни поклончиња кои што ќе им бидат поделени на сите учесници. Значи за секој учесник имаме награда. Овој турнир започна петокот, а по план дево на свечена церемонија беа доделени пехарите, медалите, дипломите и наградите за најдобрите учесници, како и признанија и мали пригодни поклончиња за сите кои зедоа учество на овој турнир. Покренат преврувачите од Македонија и Бугарија, на турнирот учество зедоа и дечиња од Србија, Турција и Албанија, кои беа поделени во категории во однос на годините, додека девојчињата поради помалиот број беа во една абсолютна категорија. А меѓу нив, најдобра беше охриѓанката Јана Ангелковска од шаховскиот клуб Алкалоид Скопје. Во денешното издание на Дневникот во спортскиот блог ви известуваме за Охридскиот ракометен тим Охрид 2013, кој по победата над Металург 2 на гостински терен, утре од 18 часот и 30 минути ќе го одигра над преварот од петото коло во Суперлигата против екипата на Вардар Јуниор. Во спортскиот блог и за квалификациите за светското првенство во Русија 2018 година, како и за квалификациите за европското првенство за фудбалери до 21 година, каде македонскиот тим има историска шанса да обезбеди пласман на овој мундијал.
Охридските ракометари ја превзедоа лидерската позиција на табелата во Суперлигата по триумфот над планинските ракометари од Металург на гостински терен во Скопје со 29:31. Гладиаторите со 3 победи од 4 надпревари ја делат првата позиција со екипите на Елрофарм Работник, Пелистер и Прилеп. Следен предизвик за Охриѓани во Суперлигата е составот на Вардар Јуниор, со кој ќе се сретнат во среда со почеток од 18:30 во спортската сала Билјанин извори во Охрид. Останатите двојки, кои ќе ги одмерат силите во петтото коло, се Радовиш Прилеп, Борец Металург 2, Тинекс Пролет, Еврофарм Работник и Работнички Пелистер. И денеска во Македонија врнежливо време поради тоа што земјава е под влијание на Медитеранскиот циклон, кој ќе услови нестабилно време со поинтензивни врнежи од дожд и засилен ветер. Врнежи од дожд се поинтензивни во југозападните, југоисточните и североисточните предели. Во среда во утринските и раните предпладневни часови ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд. Врнежите во подоцните предпладневни часови ќе престануваат, а попладне и со услови за намалување на облачноста. Во дневникот на УДВА следува метео. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно попладне.